Археолошкиот локалитет Скопски аквадукт е монументален, грандиозен објект кој представува една од позначајните културно-историски знаменитости на градот. Скопскиот аквадукт е еден од ретките на Балканот зачуван во целост, но оставен да му пркоси на забот на времето. Поделени се мислењата за староста на оваа градба, ремек дело на старите градители. Според некои истражувачи, аквадуктот бил изграден во 6-тиот век од античкиот период на Римското царство, со намена за донесување вода до античкиот град Скупи. Други сметаат дека е изграден во 15-тиот век, за време на Османлиите, кога во градот Скопје се градела исламската архитектура, при што се граделе џамии, амами и други објекти за чие функционирање биле потребни големи количества вода. Водата преку аквадуктот се пренесувала преку цевки кој оделе во правец запад-исток, а завршувала со чешма од каде се полнела вода за пиење и се поела стоката. Скопскиот аквадукт е изработен со голема умешност и прецизност, од камен и тул. Има должина од 384 метри, 54 главни сводови издигнати на масивни столбови и 42 мали отвори кои служат за олеснување од тежината. Во 1669 година патеписецот Браун запишал дека аквадуктот е прекрасен објект кој на ова место му носи голема почит. Овој грандиозен објект бил во функција до крајот на 19-тиот век, а последен пат бил реставриран по Скопскиот земјотрес во 1963 година. Македонската влада во април 2021 година донесе одлука за прогласување на споменикот аквадукт за културно наследство од особено значење. Иако во последните неколку години е најавувана конзервација и реставрација на објектот аквадукт, тој е оставен да му пркоси на забот на времето.